Значи, од 23 септември до 30 септември се одржува Европската недела на спортот, која што се одржува во цела Европа под покровителство на Европската комисија. Во Република Македонија се организирани околу 50-тина настани на централно и на локално ниво, во кои што се вклучени околу 16 општини, меѓу кои и општина Тетово како една од поголемите општини, која што сериозно инвестира и ги потпомага спортските клубови на својата територија. Значи, денеска се наоѓаме во градинката на спортски. Учество ќе земат околу 60 дечиња, кои што ќе им објасниме неколку работи околу спортот, што претставува спортот и кои се сите придобивки од спортувањето. Се надеваме дека оваа Европска недела на спортот ќе внесе голем импакт врз граѓаните на Република Македонија и дека во иднина се повеќе граѓаните се вклучат во тој начин на спортски здрав живот. Агенцијата за млади и спорт, како главен носител на оваа активност, се потруди да го организира сето ова што се случува во следнава недела, во тековнава недела на највисоко ниво и се надеваме дека сѐ ќе замине во најдобар ред. Градинките се установи кои со децата ги прифаќаат сите новости. Значи, е за поздравување, бидејќи за прв пат имаме ваква активност од Агенција за млади и спорт и Општина Тетово, каде што децата ќе бидат запознаени со спортисти од градов. И ќе им одржат спортистите по еден час, бидејќи тоа за нив е нешто ново. Иначе, секој од сабајле кои ги примаме децата во градинка, значи, се одржува час по физкултура. Сакаме да активноста во Тетово да почне од најрана возраст, значи од децава кои што се во градинката и сѐ до оние што се во највозрасни категории, сите да бидат активни, затоа што само со активен живот можеме да имаме и активен град. Какви други активности ќе има и дали ќе бидат вклучени освен ученици и други групи на граѓани? Да, ќе имаме и други активности, освен денешната активност, ќе имаме и работилница, вклучувањето на жените во спортот, каде што ќе бидат вклучени спортистки, ќе бидат вклучени професори по физичко воспитание и други граѓани од Тетово. Ќе имаме повторно една спортска активност, која што се реализира помеѓу средношколците и разни други активности кои што ќе бидат реализирани од страна на основните и средните училишта во Тетово. Кој ти е најомилен спорт? Фудбал или кошарка? Фудбал. Дарио. Дарио, дали следиш спортски натпревари? Да. Кој ти е најомилен спорт? Фудбал. За кој клуб навиваш? Барса. Кој спорт највише го гледаш? Фудбал, кошарка, ракомет? Ракомет.